Добро утро, добар ден. Како што гледам, денес е многу убав сончев ден од сабајле и цел ден највероватно ќе биде така. Па искористете го овој убав ден, за да ве фати сонце и навечер поубаво да спиете. Денес ќе зборуваме за рефлексологија, што е тоа и какво влијание има врз нашето тело. Рефлексологија е дел од кинеската традиционална медицина и не се изучува во факултетите широм светот, медицинските факултети широм светот, не се изучува, затоа што нема кој да ја предава. Но тоа не значи дека таа не е корисна врз нашето тело. Во последните години, класичната медицина многу потфрли во лекување на тешките заболувања, како рак, тумори, цисти, леукемија. Како доказ имаме многу голем број на пациенти кои се разочарани од таквото лекување, имавме и доста голем број на смртни случаеви. Така да многу пациенти ја заменија класичната медицина со алтернативната медицина и така се лекуваа. Што е всушност рефлексологија? Рефлексологија, дефиниција за рефлексологија е притисок врз одредени точки во нашето тело, кои предизвикуваат отстранување на болките кои ги имаме во нашето тело. Да кажеме како пример, кога притискаме одредени точки во нашите стапала, во рацете, пример, еве, во нашите стапала, кога притискаме одредени точки, успеваме да ги намалиме болките, да кажеме, во градите, во срцето, успеваме да отстраниме главоболка. Исто така, вакви точки имаме и во рацете, и имаме и во ушињата. Тоа е всушност рефлексологија. Е сега, многу лекари тврдат дека тоа не е баш така успешно, но имаме и голем број пациенти кои велат дека е многу успешно. Тоа ти е исто така, како што спомнав и претходно, класичната медицина потфрли во последните години во лекување на такви заболувања и луѓето се одредија да се лекува, сами се преориентираа да имат лекување со алтернативна медицина, користење на суплименти со многу витамини и многу минерали кои се покажа многу успешно. Истото се случува и со рефлексологијата. Имаме голем број на пациенти кои велат дека јас ги отстранувам така болките. Всушност, овие влошки се наменети и за луѓе кои немаат проблеми, но работат по цел ден, цел ден се на нозе. Овие влошки помагаат за да не се појават вакви заболувања во нашето тело кои доаѓаат од стапалата, како што се болки во стапалата, отоци, трпнење, трнење, болки во подколениците, колената, колковите, рабетниот столб. И за такви луѓе се наменети овие влошки, за да си направат заштита, како превентива, а се и многу удобни. Секој кој сака да добие повеќе информации, може да ми пиши во порака, може на Viber исто да пише или Viber, на бројот 075 225 722, или на страницата на Facebook на Ортошус, која е, ќе добие повеќе информации и бесплатни совети како може да ги отстрани овие болки. Се гледаме во некоја наредна прилика. Имајте убав ден. Поздрав!